V bistvu je Jugoslavija mozaik različnih narodov, manjšin, različne kulturne tradicije, različnih demokratičnih dosežkov. In je zato tudi dežela, kjer so narodi kasneje ustanovili vsak svojo državo, kar velja nedvomno tudi za Makedonijo. Makedonija je, kako što sami možete da se ubedite, na krstopad na Balkanot. Site patišta što vodele историски од исток на запад и од запад на исток поминувале низ Македонија. Кога дошле прво варварите од се запреле во Македонија, морале да поминат низ Македонија. Крстоносците морале да поминат низ Македонија. Турците кога дошле морале да поминат низ Македонија. Така што Македонија, бивајќи геополитички крстопат, станала и крстопат на народи. Тука се вкрстувале народи, народности, секој оставал по нешто од себе си и во смисла на население, и во смисла на култура, и во смисла на цивилизација. Словански родови со се у 7 столетију же пополнома населили у Македонији. Солунска мисионарија брата Цирил и Метод ста својим од посланством на Моравском скушала помагати словански и средноевропски завезници Византу у бою мед Германи, тер Римом и Византцем за преоладо над Средна Европа и Балканом. По Методови смрти со изгнали негове ученце из Моравске државе и ти со се разбежали по Балкану, кер со биле дозореле дружбене размире за кршчанство, са е та вира водила у феодализм и подпирала при јужних слованих идеја о феодалне државности. Во Охриду соделовали многи непосредни Методови ученци. Најбол знаменита ста била Климент и Наум, ки ста наделевала културно изрочило солунских братов и развијала слованско писменство далје. Староцрквена слованщина исхаја кот веймо и структуре говора македонско-слованскега живла на југобалканскега полотока. Климент Охридски е кот велишки начков узгоју многе родове духовникои и учители о Македонији и на Охрид е тако постао прво средишче слованске писмености, просвете и културе. Од 976 до 1018 лета е македонска Самуелова држава здружила веќино балканских држав и нагрожала Визант, затоа ја е та неусмилено уничил. Останки трднаве причајо о слави Самуела, ки е бил кронан за цесарја 976 лета. Теда е туди Охридска начкофија добила положај патриархије. Била е заветишче словански книжевности и своја самостојност охранила усе до лета 1767. Правио да е било у Самуеловем часу у Охриду толико црква, кот едни у лету. Многе со биле познае порушене, али президане у джамије, тода толико еше бисера у средневешке уметности в Охриду, да их преморе ле мало катира уметничка галерија на свету. Oh.
Vemo, da je bizantinska umetnost na jugu dosegla vrhunec med 10. in 12. stoletjem, prav v času makedonske in komnenske dinastije. V glavnem je ustrezala potrebam cerkve in bogoslužja. Sveta Sofija, zgrajena v 11. stoletju in dograjena v 14., je prav gotovo najbolj dragocen spomenik srednjeveškega stavbarstva v Makedoniji. Ob njej je mnogo manjših cerkva, prav tako vrednih ogleda, ki nam lahko pričarajo tako bogato preteklost ter privlačnost makedonske dežele. Sveti Pantelejmon v vasici Nerezi nad Skopjem iz 12. stoletja je vedno bolj v ospredju pozornosti ljubiteljev stenskega slikarstva, saj so na čudovitih freskah v njihovih dramatičnih kompozicijah upodobljeni neverjetni liki veliko bolj človeško-emocionalne kot verske vsebine. Zaradi križarskih osvajanj je doživljala umetnost v srednjih bizantinskih dežel krizo, cvetela pa umetniška ustvarjalnost na obrobju Bizanca, posebno na Peloponezu, Makedoniji in v Srbiji. Od 12. stoletja dalje je bila Makedonija pod bizantinsko, bolgarsko in srbsko oblastjo ali pa je imela kratkotrajne osvobodilne upore. Med vladavino carja Dušana je srbski feudalizem dosegel višek politične in vojaške moči. Srbski feudalci so si dali zgraditi znamenite samostane, denimo Markov samostan v bližini Skopja. Načrti za obnovo samostana so že izdelani in vse kaže, da bo poslopje nekoč last kraljeviča Marka Mrnjavčeviča kmalu ponovno oživelo. Če smo si v Ohridu lahko pričarali bogato kulturno in umetniško preteklost prve prestolnice Makedoncev in zibelke slovanske pismenosti nasploh, potem je lahko prilep v Pelagonijski ravnini spomenik antične in srednjeveške dežele Makedoncev, predvsem za njen zgodovinski presek. V Pelagoniji, ki je bila vedno strateško zelo pomembna, so že v dobi rimskega cesarstva gradili visoke trdnjave, kot je Markova nad Prilepom, da bi lahko opazovali položaj v dolini. Prve naselbine slovanskega plemena Brsjakov navajajo v Pelagoniji konec 5. stoletja. Ostanke poznejših je moč zaslediti v kamnitih stenah jugovzhodnega dela Markovih utrdb. Kot menijo nekateri zgodovinari, naj bi se slovanski živelj polagoma spustil vse do podnožja sten in tu ostal vse do 12. stoletja. O tem priča tudi majhna cerkev svetega Dimitrija, ki je pravcati biser srednjeveškega stavbarstva. V dobi Bizanca in srbskih kraljev je Prilep odigral veliko vlogo, najprej kot pomembno vojaško oporišče, nato pa kot zelo važno mednarodno središče. Mesto se je bogato razvijalo vse do sredine 14. stoletja, ko je po turški zasedbi polagoma začelo zamirati. Po turškem upadu leta 1371 so začela makedonska mesta izgubljati svoj slovanski videz. Bitola, ki so jo ustanovili Slovani, izhaja iz imena Obitelj, se je po Turki preimenovala v monastir in postala zelo važen upravni vojaški sedež Osmanskega carstva. Dotedani feudalci so skušali obdržati feudalne odnose z izkoriščenimi kmeti. Zato so nekateri prestopali v mohamedansko vero, da bi si obdržali življenje in položaj. Bitola je sicer kot najpomembnejše prometno središče Južne Makedonije odigrala v stoletjih veliko vlogo v gospodarskem razvoju Makedoncev.
Ob Solunu je bilo drugo mesto, skozi katerega so vodila vsa pota trgovine na sever in jug. Bitola je konec 19. stoletja, ko je bila mesto konzulov, štela 40 tisoč prebivalcev in je imela trgovske vezi z Dunajem, Prago, Leipzigom, Londonom ter izredno važno zvezo z Elbasanijem na Jadranskem morju. Po balkanskih vojnah v letih 1912 in 1913 je postala obmejno mesto z Grčijo in vodilno vlogo je prevzelo Skopje. Slovansko pleme Berziti je 695. leta zasedlo Skopje, nekdani rimski skupi. Berziti so se naselili tudi v Ohridu, Bitoli in Velesu. V dobi Samuelove dinastije Skopje sicer ni bilo glavno mesto, pa je vendarle odigralo pomembno vlogo. Na to je menjalo več gospodarjev. Leta 1346 je bil v njem kronan srbski kralj Dušan Štefan, s katerim je srbska feudalna družba dosegla višek svoje politične in vojaške moči. Uničili so jo dinastični boji in po zavzetju Odrina so se Turki pojavili tudi na Balkanu. Skopje je padlo po turško oblast 6. januarja leta 1392 in se po utrditvi novih gospodarjev začelo spet razvijati vse do hudega potresa leta 1535. Prvi potres je Skopje doživelo že leta 518. Vendar so ga pod bizantinskim cesarjem Justinijanom kmalo obnovili leta 527. Kot vemo, je tretji rušilni potres v zgodovini opustošil Skopje 1963. leta. Za takšnega, kakršnega vidimo danes, je bilo potrebno veliko naporov celotne makedonske, jugoslovanske in svetovne skupnosti. Tako kot so konec 16. in 17. stoletja tudi skozi potovale trgovske karavane iz vzhoda na zahod in od tam na vzhod, tako se danes v Skopju križajo pota vzhoda in zahoda Evrope. Ohranilo je vlogo pomembnega posrednika ne glede na politične spremembe, ki so večkrat krojile usodo njegovih prebivalcev. Turki so skušali mesto poturčiti, makedonski živel razseliti, toda Skopje vendarle ni nikoli povsem izgubilo svojega slovanskega videza. Po balkanskih vojnah je postala njegova usoda, kot sicer usoda vseh makedoncev, negotova. Tu so se resno križali različni interesi vojaško-strateške, gospodarske, narodne in vjerske narave. I od tuka Makedonija, za razlika od drugite sredini na Balkanu, je najmnogu karakteristična imeno za to mnogoličije na Balkanu. To je od jedna strana. Od druga strana, prirodno je da je jedan vakov centar koji od strateško značenje, koje od takvo strateško značenje. Vsekogaš gi privlekuval apetitite na site onije što sakale da odat na istok ili da odat na zapad. Zašto one što je drži Makedonija, сушност го држи Балкан. И од тука ми се чини дека и во најновата историја македонската констелација била секогаш констелација што ја привлекувала светската јавност и посебно европската јавност. Во историјата на Македонија позната е така наречената битка врз Македонија и околу Македонија меѓу Китот и Слонот. Китот тоа се исто е силите на централната Антанта и овие другите се Антантата другата. Така што воопшто Англија, Русија, Австро-Унгарија, сите всушност се бореле за некоја врста превласт во Македонија. Подоцна кога доаѓа до ослободување на балканските држави, кога се формираат балканските мали држави, Србија, Бугарија, Грција, Црнагора, тогаш и тие, по примерот на големите, почнуваат своје разгорување на апетитите по однос на Македонија и затоа доаѓа до еден феномен кој не е карактеристичен за големите, а е карактеристичен за малите. Додека големите сакале да имаат доминација над Македонија, да ја доминираат Македонија, до тогаш малите таа доминација сака да ја реализираат врз база на тоа што ќе ги прогласат македонците за бугари, срби или грци. Така што додека големите сака да имаат доминација на база на сила, маливе сака да имаат, немајќи сила, сака да имаат доминација врз база на народносна основа. И од тука доаѓа до сложеноста на македонскиот, до сложеноста на македонскиот проблем и до присуството на трајни апетити во врска со Македонија. Па се разбира дека тоа, надоврзувајќи се на вашето прашање, довело до тоа Македонија и најдоцна од сите балкански држави и од сите балкански нации и национални констелации да може да дојде до својата национално ослободување и својата национална држава.
Kako je vso to dolgo zgodovinsko obdobje živo makedonski kmet? Feudalni odnosi so prevladali pri južnih Slovanih že konec 10. stoletja. Družba se je razdelila na dva razreda, na feudalne in crkvene veleposestnike in na podložne, zasužnjene kmete. V dobi bizantinskega suženstva je bilo makedonsko ljudstvo politično, socialno-gospodarsko in narodno zatirano. Grška duhovščina se je trudila, da bi makedonsko ljudstvo pogrčila in ko je bil konec 11. stoletja Teofilakt postavljen za nadškofa v Ohridu, so pozaprli vse makedonsko-slovanske šole, ki jih je bil ustanovil Kliment, crkvene obrede pa so morali opravljati v grščini. Nekdaj svobodni makedonski kmetje so postali pod Bizancem podložni težaki in nič boljše se jim ni godilo pod bolgarskimi ali srbskimi feudalci. Ljudstvo je zabredlo v revščino in ta se je nadaljevala tudi po Turki, ki so naravnost opustošili makedonska mesta in vasi. Makedonci so zlasti živo sodelovali v boju proti duhovnemu in kulturnemu zasužnjevanju, ki se ga je oprijel carigrajsko-grški patriarhat, ko je z vero vsiljeval tudi grško pismenstvo. V šolo in cirkev so želeli spet uvesti makedonščino in tako se je ta boj kmalu spremenil v boj za narodno in politično osvoboditev makedonskega ljudstva. Da bi to dosegli, so segali po raznih sredstvih. Med drugim so se hoteli odreči duhovne oblasti grškega patriarhata in se priključiti katoliški cerkvi. Postale naj bi unijati. To je zbudilo resno pozornost ne le Carigrada, ampak tudi velikih evropskih držav. Ker so se tudi Bolgari borili z enakimi nameni in usporedno z Makedonci, je bil leta 1870 sultanovim fermanom ustanojen bolgarski eksarhat, ki je odtlej vodil makedonsko in bolgarsko cerkev. Toda s bolgarskim eksarhatom je bolgarska vlada začela krepiti nacionalistično veljavnost, da bi spremenila nacionalni organizem Makedoncev in iz njih naredila Bolgare. Prehiter pritisk na makedonske individualnosti, ki so jih bolgarski emisari brezobzirno teptali, izrivanje makedonskih ljudi z vidnih vodilnih mest v prosveti in cerkvi, vse to je imelo nasprotni učinek. Začel se je dvigati steber naroda, ki je v trdih razmerah osmanske tiranije neslišno obstajal. Vendar se je bilo teže bojevati proti Sofiji, ki je oprebojeni makedonski narodni zaresti začela spreminjati svojo taktiko in vrinila svoje ljudi celo v vodstvo makedonskega nacionalnega gibanja, ki se je bil dal nalogo, da prežene turškega despota. Takšna avtonomna organizacija, kakršna je bila VMRO, notranja makedonska revolucionarna organizacija, ustanovljena 1893. leta v Solunu, ki so jo vodili Dame Gruev, Goce Delčev, Pero Tošev, Đorče Petrov, Petar Pop Arsov, Jane Sandanski, je bila v napoto nacionalističnim težnjem bolgarske vlade. Otod povsem drugačno delovanje pozneje ustanovljenega vrhovnega odbora za osvoboditev Makedoncev v Sofiji, ki je neposredno služil bolgarskemu dvoru in želel priključiti Makedonijo Bolgariji, medtem ko je bila VMRO Goce Delčeva za avtonomijo Makedonije. Bolgarski vladi pa je tudi v notranje organizacije o Makedoniji uspelo vriniti svoje agente in tako je bil januarja leta 1903. V odsotnosti Goce Delčeva in še nekaterih drugih makedonskih revolucionarjev sprejet v soden sklep o preuranjeni protiturški ustaji. Makedonska ljudska ustaja Ilindenska se je tragično končala, ne da bi makedonskemu narodno in gospodarsko zatiranemu kmetu in meščanu končno prinesla po turškim jarmom stoletja čakano svobodo. Naloga, ki so ji služili Goce Delčev in njegovi sodelavci, je bila čista in vzvišena, služili so ji pošteno vse do izdaje in mučeniške smrti. Kruševo, gorsko mestece nad Pelagonijsko ravnino, je dolga leta zbirala upornike proti Turkom in Kruševska republika je bila pod vodstvom učitelja Nikole Kareba najvišja manifestacija moči in požrtvovalnosti makedonskega ljudstva. V svojem kratkem 10-dnevnem obstanku je Kruševo dokazalo, da Makedonci zaslužijo, da si priborijo svojo svobodo. Pri Ilindenski ustaji se je bojevalo več kot 30.000 borcev proti 300.000 turškim vojakom. Ti so razdejali 201 naselje, požgali 12.400 domači, pobili 8.812 ustajnikov in nedolžnih ljudi, ter odgnali 30.000 ljudi. Mnogi, ki so preživeli ustajo, so morali zavedno iz domovine. Izseljenstvo se je nasilno nadaljevalo v sosednjih in čezmorskih državah.
balkanskih vojnah se je sicer Makedonija rešila turškega feudalizma, vendar je ostala razdeljena na tri dele. Tako je bilo njeno nacionalno telo pravzaprav uničeno kompleksno in tudi gospodarsko za njo ni bilo več prave bodočnosti. No, tudi po drugi svetovni vojni, ko se je makedonski narod v vojni izboril pravico za svojo državo, smo priča dejstvu, da Makedonija, ki sloni na Varda, ni to cela Makedonija, ki bi vse svoje brate in sestre imela v eni celini. Pa vidite, Makedonija od vsekogaš v istorijata bila celina. Taja je opfaća dolinata na Vardar, so glaven grad Solun, i se opira na dolini, od jedna strana na mesta, i od drugata strana se opira na planinite koje graničat su Albanija. Kako što rekov, apetitite na malite državi, koji se legaliziraat veće sega i vo narodnostna smisla, doveduvaat vo toa, koga se ruši Turskata imperija, Makedonija da bili podelena na tri dela. Tako što Makedonija je podelena v sušnost na taka narečen neizin egejski del, vardarski del i pirinski del. Sušnost Makedonija, životo telo na Makedonija je presečeno na tri dela, pri koji glavniot del, neziniot taka narečen primorski del, najrazvijeniot del je ostanat vo Grcija, neziniot po teritorija golem del, vtor po teritorija golem del je konstituiran vo Vardarska Makedonija i najmaliot del, sušnost, planinskiot del je vo Pirinska Makedonija. Со тоа, разбира се, пред се стопанскиот развиток на Македонија, пред се незиното стопанско битие, а понатаму да се разбира политичко-културно битие, е ставено под голем знак на прашање. Видете, империализмот, всушност, озаконувајќи ја оваа поделба на Македонија, сакал да го уништи македонскиот феномен. И затоа тој ја поделил на овај начин Македонија и го озаконил апетитот на секоја од овие мали држави во периодот меѓу двете светски војни, меѓу првата светска и втората светска војна, да може апетитот кој треба да го однароди македонскиот народ. Затоа ние сме сведоци на геноцид и во еден, и во друг, и во трет дел. Во еден дел, во егејскиот дел, најбрутален, во другите делови во со помал успех. И имаме, од друга страна, единствен, наспроти ова распрачување, имаме единствен напор на македонскиот народ да се спротивстави. Е сега, ослободителната војна, војната против фашизмот, сушност, борбата против фашизмот, го постави македонскиот народ пред една изморедно тешка и сложена задача. Тој беше разделен и требаше да тој се определи за борба против фашизмот. Прашањето беше сега како да ја води таа борба. И сосема природно беше што онај дел кој се наоѓаше во Вардарска Македонија се определи на заедничка, дружна, братска борба со југословенските народи. Онај дел што е во Егејска Македонија се определи на заедничка борба со грчките прогресивни сили и онај во Бугарија со бугарските прогресивни сили. Што значи? Дека уште еднаш дојде до израз интернационализмот на македонското битие. Македонската констелација секогаш се карактеризирала со едно богатство, со еден спектар на народности, при што е, се разбира, мназинствена народност, македонската народност. Меѓутоа, од секогаш се карактеризира со една отвореност на сите тие народности една кон друга, со еден интернационализам на дело, кој значи заеднички живот, значи отсутство на секакво исклучиво се еден спрема друг. И што е најважно, интернационализам кој се покажува на дело во една многу импресивна форма. Орелски крилја как да си метна и в наши стрни да си прелетна. На наши места ја да си ида, да вида Охрид, струга да вида. Таму зората грее душата и сънце светло зајдвид в гората. Таму дарбите природна сила со сета раскош ги растурила. Бистро езеро гледаш белејт и сиот ветер сино темнејт. Поле погледниш или планина, сегде Божева е хубавина. Таму, по срце в кавал да свирам,
сънце да зайдвит, я да умирвам. Там, кај душо грее зарја, светло сонце за горо захаја. Своје богатије тамна раба је з раскошјем расејана. Гледаш, како језеро се бели, вали у ветру синје со стемнели. Погледаш горе, али полја, на усе страни Божја је лепота. Там на пишчалј спев срца би убирал, сонце захаяло би, там би умирал. Тако је хрепенео Константин Миладинов из струге у дальњи хладни Москви, камор се је затекло много других македонских изображенцев. Брата Димитра, прав тако унитега родолјуба, со ова духи справили у Цариградско ječо, камор му је следил туди Константин, у ječи ста оба брата умрла. Македонски книжни језик је преходил Трново поту се од добе староцрвенослованщине кот најстарејше македонске иначице тега језика в Охридском книжевном средишћу прек постопне пенетрације елементов српске варијанте језика и кончнега назадовања славанске писмености по турско областјо усе до 18. столетја. Вандар имамо у тим долгем часу врсто практичних списав, зборников, книг, ки со уваели елементе народнега језика, али народни језик у целоти. Лета 1794 изиде прва македонска тискана книга «Данилов штириезичник», следио книга вјерске и поучне усебине. Имени коцта Јоаким Крчовски и Кирил Пејчинович се појавите у бојо проти заосталости њуне дежеле и народа. Партиње Зографски, Кузман Шапкарев, Димитар Македонски се појавио на то код заговорники идеје о скупно македонско-болгарским језику на подлаги инаковредного уклучевања македонских и болгарских језиковних структур. Други со били за сплошно словански јазик, кот, например, Григор Прличев, ки со предлагали да би уси словани, кот туди македонци, имели скупни јазик. Појавила се је туди тенденца за скупни македонско-српски јазик, ки ја заговарјао Јован Димитријевић. На концу змага македонистична тенденца Георгија Пулевскега, ки је предлагао болј родолјубно кот строковно да би македонци имели посебни јазик. На зачетку нашега столетја је пришло за македонски јазик до изредне преломнице. Филолог Крсте Мисирков таколе прави у своји книги о македонских стварих, ки је ишла кману по илиндински трагедији у Софији. Кот присташ идеје за поповно оцепито наших интересов од интересов балканских народов, за самостојни развој, културни и национални, сам написал книга о македонском централном наречју, ки бо за ме постало македонски книжни језик. При тим упам, да бо за македонце тај језик бол пријетен и бол звучен од језика наших соседов. Čeprav je bila med dvima svetovnima vojnama prepovedana uporaba makedonskega jezika, zasledimo v letih 1928-1938 v Skopskem gledališču dela makedonskih dramskih piscev. Leta 1939 je bila v Samoboru tiskana knjiga makedonskega pesnika Koste Racina Svitanja, ki je padel v partizanih leta 1943. V narodno-osvobodilni vojni se v Makedoniji vprašanje jezika sploh ni postavljalo. Vsi proglasi, bilteni, političnih in vojaških organizacij, posamezni časopisi in vsi akti so bili napisani v makedonščini. V teh besedah je bila vidna dialektološka pripadnost piscev. Toda ta težnja je bila razumljiva in spodbojena. Tako je v odločilnem času za obstoj makedonskega naroda prišlo tudi do povsem logične odločitve najvišjega makedonskega državnega telesa, antifašističnega sveta narodne osvoboditve Makedonije, ASNOM, ki je bila sprejeta na prvem zasedanju 2. augusta leta 1944 v samostanu Prohorja Pčinskega na osvobojenem ozemlju in se glasi. Kot uradni jezik se uvaja makedonski jezik. Uradna razglasitev narodnega jezika je sledila 5. maja leta 1945 od ljudske vlade Federalne Makedonije in sicer z odločbo o pravopisu makedonskega jezika. Ние, поглаварот на Македонската православна црква,
Može me, да рече ме дека, та е наследница на древната Охридска архиепископија. Иако сме ја загубиле рано нашата национална и државна слобода, народните свештеници и калугери биле постојано со својот народ, го крепеле и му влевале надеж во конечна победа. И затоа нашиот народ, борејќи се за својата национална, државна и културна слобода, се борел и за своја автокефална црква. За време на народно-ослободителна борба е образуван иницијативен одбор за организирање Македонска православна црква. Во 1958 година ја обновивме Охридска архиепископија, која била неканонски укината во 1767 година, а во 1967 година ја прогласивме нејзината автокефалност. Годинава прославуваме 10-годишен јубилеј од нашето црковно осамостојување. Слободата на македонскиот народ во СР Македонија, во братската заедница на југословенските народи и народности, има широки можности и за непречени црковни активности. Јазик е права згодовина людства, примарни израз човека, дух некега народа. Веројатно, рано об македонска народу би лако веќе поведали о тем. Па видете, посушност, оспорувањето на македонскиот народ, на екзистенцијата на македонската нација, почнува и најсилно доаѓа во попрашањето за јазикот. Сушност, сите непријатели на Македонија, прво што го оспоруваат, првата работа што ја оспоруваат, тоа е јазикот. Затоа што знаат дека ако го оспорат јазикот, ако македонската нација нема јазик на кој се искажува, тогаш таа треба да се искажува на некој од нивните јазици. И според тоа, природно е дека главната атака се води против македонскиот јазик. Јас се одлучив да студирам македонски јазик поради тоа што ме интересираше македонскиот јазик, и освен тоа македонскиот јазик беше секогаш оспоруван и негиран од разни интереси. А денес тој доживува една голема афирмација, забележителна и видлива не само во границите на нашата Социалистичка Федеративна Република Југославија, туку и надвор од неа. Еден од најсуштествените проблеми за издигнувањето на македонскиот народ во склопот на другите народи во нашата Социалистичка Федеративна Република Југославија представуваше и формирањето на литературниот јазик, кој што беше создаден непосредно после ослободувањето, така што за него може да се рече дека има кратка историја, а долго минато. Тоа зборува дека дотогаш имало голем број на неписмени луѓе, а со тоа и културното издигнување на народот беше едно од основните прашања за нашиот народ. Така што, кога веќе беше создаден литературниот јазик, постоја извонредни услови за да може и народот не само да се описменува на еден свој литературен јазик, поставен на народна основа, туку исто така постоја услови и тој народ културно да се издигне и како еден посебен ентитет да се докаже во повеќе националната федеративна социјалистичка држава. Според непотполни податоци, оценето е дека пред војната од целата територија на сегашна Социјалистичка Република Македонија не можеле на сите југословенски универзитети во странство да студираат повеќе од 250 до 300 студенти, во зависност од тоа каква била мрежата на средните училишта. Сигурно е дека не целиот број од завршените средношколци оделе на студии. Веќе по војната, во 1946 година, со формирањето на првиот факултет во Социјалистичка Република Македонија, имаме покажано голем интерес на
младите за продолжување на нивното образование. Така што на овој факултет отпочнале студии 427 редовни и 121 вонреден студент. И од година во година бројот растеше. Ваквиот голем интерес, покрај другото, мислам дека е последица преце на обществената определба, да паралелно со подигањето на материјалниот стандард, материјалните предпоставки за развојот на нашето општество, и не само паралелно, туку и заради него, водеше сметка и за кадровското оспособување и за подигнување и на пошироко сватен културниот стандард на целото наше општество. Ваше собрание првите дни спријело закон о, како би рекли, о нових високошолских установах в мањших крајих републике, о децентрализација некако универзе. Да. Тоа беше еден завршен чин на остварување на една прифатена политика за дисперзија на мрежата на високото образование, во основа на која што беа две предпоставки. Имено, мрежата на високообразовните и научни организации да соответствува од една страна на потребите на организациите на здружен труд во целата република и да биде во согласност со програмите за регионалниот развој на републиката. Во таа смисла го имав незадоволството пред некој ден да присутуваме на чинот на формирање на 6 нови факултети, од кои што 5 ќе почнат со работа уште една во учебна година во други градови од републиката, во Скопје. Слободата го закони македонскиот јазик како решавачки фактор за развој на националната култура, за развој на националното битие само во слободна социјалистичка република Македонија. Тоа не е случај во Пиринска Македонија, тоа не е случај во Егејска Македонија. Меѓутоа, и покрај тоа што јазикот таму не се признава, народот си го говори тој јазик, јазикот не се уништува така лесно, и мислам дека перспективите се во случај да триумфира разбирањето, пријателството и братството, на едно враќање на македонскиот јазик во целата своја територијална целина каква што е Македонија. Меѓутоа, за жал, тој сега е прогонет, него луѓето го зборуваат во едни услови полулегални или илегални, меѓутоа тој одстојува. Она што е значајно е тоа што литература, македонскава литература, всушност, ги одразува сите три Македонии и во јазична и во тематска смисла. Таа е единствена институција на македонското национално битие која не ги признава границите. Така наречената, условно речено, егејска тема, пиринска тема се длабоко присутни во нашата литература, тие се конститутивни елементи на нашата литература, иако македонската нација во политичка смисла, во смисла на единство на националното битие е распокината, во смисла на литература, на национален дух, на национална мисла, не е распокината. И тука имате еден парадокс. Распокината територија, единство на духот. И тоа е уште еден доказ дека македонската нација е трајна категорија и дека е конститутивен елемент на Балканот.